Рекет и политика. Превласт и моќ. Слика на македонското угостителство. А во него, законот е и средство за притисок. Некои одвај обстојуваат. Јас можам да ги наречам словно тортура. Толку инспекции да ти дојдат за толку краток период, психички не можеме да издржиме со сопругата. Има и софистициран метод за наплата. Често сум става на тапет од дневни вестници, тоа од еден дневен вестник. Значи тоа е секојдневие. Но и јаки дечки за расчистување на теренот. За жал, обезбедувањето на политичари, кој стана некоја посебна институција кај нас. Од забава до тепачка, код ве води низ ноќните животи и дневната шема, во која знаат да се испреплетат власта и опозицијата, криминалците и заштитарите. Гледајте код во понеделник, 20 часот.